Здраво на сите, моето име е Сара Миленковска и денеска сум со Христина Ивановска и Јана Куцевска и ќе зборуваме на многу значајна тема воедно и за нас и за нашата работа. Односно тоа е родовата еднаквост, меѓутоа од различни перспективи во однос на нашето действување и работење. Не би должела многу, би сакала пред се да ви се заблагодарам тоа што сте денеска со нас и накратко да ве представам, меѓутоа мислам дека повеќе низ разговорите ќе се доближиме и до вашата работа, но и до одредени механизми во кои што можеме подобро да ја адресираме родовата нееднаквост. Христина Ивановска е докторантка на Академијата на ликовни уметности во Виена. Вие работите интердисциплинарно и во своите дела вклучувате уметноста, меѓутоа и се разбира како и секогаш уметноста е дел од општествените случувања, на тој начин ги адресирате проблемите во општеството. Имате изложувано на секаде ни светот и мислам дека ќе дискутираме малку повеќе во однос на тоа. Јана Куцевска е активистка и е дел од ТИД, Прво па женско и Центарот за истражување на национализам и култура. И тука малку повеќе ќе дискутираме и за одредени проекти кои што вие директно ги имате поврзано со родовата еднаквост, меѓутоа и вашите истражувања на самата тема. Така да не ви должела повеќе и би сакала да започнам чисто со неколку генерални прашања во однос на родовата еднаквост генерално во Македонија, чисто бидејќи сметам дека некогаш имаме и различни идеи за тоа што представува и затоа е повторно одново и одново да повторуваме одредени работи, така да ќе ми простите за тоа, мислам дека е битно да започнеме. Според вас како би ја дефинирале родовата еднаквост и потоа во контекст како би ги споределе денешните родови улоги со оние од минатото? Што да почне? Можеш и ти. Како ја сваќам родовата еднаквост? Па за мене една заедница е заедница на равноправни битија. Мислам дека не треба да постои хиерархија на подредени и супериорни. Мислам дека треба да имаме можност треба да имаме право на економска равноправност, треба да имаме право на еднаква вклученост во семејниот живот, треба да имаме право на сопственото тело, слобода да се изразиме сексуално, емотивно, како што чувствуваме, се разбира без да ги повредуваме другите. Каква е разлика, мислам, вториот дел од прашањето, како било некогаш, како е денес? Па мислам, ние имаме многу интересни примери во нашава историја. Тоа, мислам, се случуваат некои драматични промени во однос на родовите позиции во нашето општество. Значи, меѓу двете светски војни веќе се случуваат под влијание на Западна Европа големи превирања, посебно меѓу женските организации кои што се обидуваат да ги промовираат и на некој начин да ги спроведат феминистичките идеи превземени од западноевропските земји во нашиот контекст. За во Втората светска војна жените равноправно да се вклучат во народно-ослободителната борба и со тоа да го извојуваат своето право на еднаквост во новата држава која што ќе се создаде, СФР Југославија, вклучително во неа и Социјалистичка република Македонија, која што после векови има шанса да се доживее себе си како самостојна држава. Промените кои што се случуваат во социјализмот, кои што ја изедначуваат жената, можеби повеќе по закон, отколку во секојдневниот контекст, и промената на системот после распаѓањето на Југославија, која што според мене не врати чекори наназад, затоа што жените изгуби одредени права или секојдневно губат одредени права. Државата тука имам чувство дека или не мојкна или замижува пред одредени дискриминации. Тоа е накратко некое мое согледување во врска со родовите релации во нашава држава. Па добро, мислам и јас сум на линија на сето она што го кажа и Христина. Во принцип, да, мислам, родова еднаквост не постои во светот, мислам тоа од секогаш било така, за жал.
И многу е тажно што во свет во кој што нели 50% мажи и 50 жени, ајде сега така условно кажано да речеме, трпи една таква нерамноправност. И многу е тажно што едни, не знам, сет на органи или не знам некакво својство на едниот организам наспроти другиот одредува да некој биде подреден и некој биде надреден. Зборувам нели за онаа функција на раѓање, репродукција и така натаму. За жал, сето тоа е некако условено за не знам зашто во текот на таа си некоја еволуција да се случи таа нееднаквост. И флуктуира, значи родовите улоги, нели да се навратам на прашањето, од некогаш и сега многу се разликуваат, има подобрувања, има влошувања, влошувања, меѓутоа мислам дека генерално се движи кон некоја си ајде да кажам по-прогресивна насока. Иако се уште постои, се уште фасцинантно како упорно се одржува таа родова нееднаквост, како упорно се одржува национализам, патриархат и тие некои такви хегемониски нели структури кои што управуваат и верувам дека условуваат една таква нееднаквост. Не знам, мислам прашањето колку што звучи едноставно, многу е комплицирано затоа што има многу слоеви, има многу фактори кои што влијаат, но како што кажа и Христина, многу е добро тоа што жените нели со самото тоа што се борат за своите права, тоа почнува негде кон крајот на 19-тиот век да речеме, се засилува во почетокот на 20-тиот век со креирање на такви движења кои што често били антивоени движења, каде што се стекнуваат со право на глас, право на образование и така натаму, така и се подобруваат и повеќе сектори во општественото живење. Например, не знам, со самото тоа што се подобрува состојбата на жените, се унапредува и животот во самите општества и тоа треба да ни е прво нешто, онака да ни знак кој што ќе не води во таа насока да нели се оствари таа рамноправност, ако одиме барем нели ако некој сака да има причина зашто ни фали за едно демократско општество, ни фали родова еднаквост. Мислам, мене ми беше клучно чисто ова прашање, ако се согласам целосно дека генерално има туку различни аспекти од кои што ние може и да го анализираме и да дискутираме за истото, него сметам дека е потребно некогаш одново овој наратив да се креира, бидејќи некогаш веќе има други наративи кои што постојат во смисла дека веќе одредени права се постигнати, дека борбата е завршена, дека веќе уживаме одредена еднаквост, што за жал не е состојбата во која што и во Македонија живееме, меѓутоа и надвор во целиот свет. Така да затоа мислам дека е клучно одново да се потсетуваме дека има одреден и историски контекст и социјален и политички кој што се уште обстојува и ние треба да изнајдеме нели заеднички решенија, дали преку самите дискусии или преку различни други активности, ама тоа нели останува на нас. И двете спомнавте вредносни системи, односно политички системи кои што влијаат врз тоа како се поставени родовите прашања, односно кои се на некој начин изворите на нееднаквост. Меѓутоа би сакала да ве прашам малку поконкретно како би ги дефинирале главните извори на нееднаквост за самата состојба за која што ние дискутираме. Можеме да се фокусираме повеќе на Македонија, меѓутоа може и по концептуално да дискутираме за ова, меѓутоа ме интересира како вие би ги дефинирале главните извори на родовата нееднаквост. Не знам, во принцип многу е тажно тоа што ајде ако зборуваме за некаква си правна рамка, ако тоа некаков услов за нели во едно демократско општество за да си ги оствариш своите права, гледаме дека тоа и покрај сите оние стратегии, документи кои што се донесени, нели, гледаме дека некако всушност нема
нема некаков развој или не го достигнува тоа што треба да го достигне, така што сметам дека веројатно многу треба да се посвети на образование, затоа што јавното мислење всушност е многу влијае во креирањето на политиките. Вие дури да од озгора надолу поставите некаков систем и правила и закони и така натаму, се додека јавното мислење не е во насока на таа родова еднаквост, во насока на права на маргинализирани заедници, затоа што и класната борба на вистина многу тука игра улога, не е само родовата нееднаквост, мислам тие си се испреплетуваат помеѓу себе. Така што, за да го имаме јавното мислење, сметам дека дефинитивно треба да се работи на некакви се поинакви системи на образование, кое што кај нас, за жал, пропаѓа со годините, а гледаме дека тоа и многу организации го работат во невладиниот сектор, каде што наоѓаат на вистина небулозни содржини во учебниците, да не зборувам и за родовите улоги кои што таму се представени. Меѓутоа и на страна на тоа, ние воопшто немаме ни никаков си развој за научно-истражувачка работа, немаме стратегија за научно-истражувачка работа, немаме како да кажам, поттик некаков за критичко промислување во рамки на образованието. Тоа тотално се запоставува и сметам дека се додека е таква состојбата во образованието, во медиумите, кои што често знаат и да перпетуираат некои вакви чудни мислења, кои што не одат во прилог на сензитивноста кога се во прашање родовите теми. Така што, мислам дека од тука веројатно и поттикнува и корупција дефинитивно на секое можно ниво во нашето општество. Тоа е многу интересно дека особено за и многу организации кои што работат во демократски процеси се фокусирани на корупцијата, меѓутоа се заставува делот колку всушност игра улога и во родовата нееднаквост и во репродуцирање на. А многу интересно кога сме веќе кај корупцијата, сега не можам да реферирам на точниот извор затоа што не го памтам, меѓутоа покажано е дека многу помалку жени се вклучени во тие кругови на корупција. Сега добра позиција на моќ и така натаму, меѓутоа интересно е како факт. Чисто така малце тривија. Па јас исто се согласувам со Јана. Мислам дека образовниот систем наш е одраз на она што ни се случува на државно ниво, како политика, како општество, како го осмислуваме. Мислам, видете, децата наши учат од учебници кои се партал, кои се наследуваат веќе десетина години од една на друга генерација, кои што ја одразува политиката на претходната власт, која што, мора да признаеме, беше со идеја дека, и тоа јавно го промовираше, дека жената треба да биде домајкинка, дека треба да размислуваме за многу детни семејства, која што го стави под контрола абортусот, и значи контролата врз телото на жената. Еден куп небулози, нели се провлекуваат низ нашиве учебници. Мислам, за да тргнеме од образовниот систем и клучни некои промени да се случат таму, значи мислам дека треба да се случи во сите слоеви на нашето општество едно едно соочување со реалноста. Имаме проблем што погрешни луѓе се ставени на погрешни позиции. Мислам, оние луѓе кои што се вистински експерти, кои што можат да го дадат своето знаење и искуство и кои што може да поттикнат одредени промени, нема место во оваа држава за нив, многу ретко. Дури некогаш рацете им се заврзани во кога се ставени на позиција и многу често ја напуштаат оваа држава. Мислам, мораме да бидеме свесни за тоа. И исто така, ние нашите деца ги учиме дека треба да си заминат од овдека, дека оваа држава не е доволно добра за нив. Значи, имаме еден куп примери
на дискрапанца која што се случува и која што не одвлекува од едно квалитетно создавање на еден квалитетен живот во една држава. Ние сме релативно мала и сиромашна, но исто така можеме, јас мислам дека сме доволно способни да создадеме токму заради таа своја големина една јасна идеја како сакаме да ја градиме оваа држава. Значи, некогаш сме имале после Втората светска војна. Добро, имало различни политички фактори, меѓутоа мислам дека можеме да имаме многу јасна идеја како сакаме да се видиме себе си за 5, 10, 15, 50 години, а не да размислуваме дека толку од нашава држава ќе се претопи со локалните држави. Мислам, тие наративи ми се тотално бесмислени. Да, сепак се толку значајно бидејќи таа бесмисленост се прилива понатаму во однос на тоа како и ние доживуваме воопшто да осмислиме некаков сет на промена, некаква идеја за тоа како можат работите да се променат. И ова се води, мислам, за жал ми е мило што сме на иста линија во однос на детектирање на проблемите, но и воедно и за тоа кои се вистинските предизвици со кои што се соочуваме. Води кон следните две прашања кои што повеќе беа во однос на како ја гледам улогата на образованието, што на некој начин више ги начнавте овие теми, ама да бидам малку поконкретна. Спомнавте и теми како не сакам да го користам терминот brain drain, односно излив на мозоци, што боже сам по себе ми е многу апсурден, меѓутоа самото тоа што младите напуштаат државата, не гледаат механизми во кои што може да се обратат и да создадат некаква да ги адресираат своите проблеми и самото тоа што гледаме дека се системски поставени проблемите во кои што ние сите индивидуално учествуваме и со нашето действување и недействување. Тоа што сакам да го пустам слушанско прашање, кои се темите на односно како ние може да направиме темите на родова еднаквост да ги поврзаме со младите, односно која е улогата која што младите имаат, не тргнувајќи од наша позиција, него повеќе во смисла како ние може да се обратиме повеќе кон младата популација во контекст на родовата еднаквост, особено бидејќи веќе начнавме дека ова се теми кои што и ја дефинираат нивната средина, действување и постоење, бидејќи многу од младите со различен родов идентитет не се чувствуваат безбедно, не се третирани безбедно во нивните училишта, уште помалку од професорите и од нивните соученици. Тоа за жал го покажуваат различни истражувања кои што ни укажуваат колку е алармантна состојбата, а ние си уште не креираме стратегии кои што директно се родово сензитивни и отвараат прашања кои што наставно заради историјата во однос на патриархалното доживување на како треба да се изгледаме и да бидеме, се составени на страна. Така да можам да го повторам прашањето, веќе знам дека си дадов малку повеќе контекст, чисто она што и на некој начин веќе го начнавте, која е улогата на образованието во креирањето на родовиот јас и кои се темите на пресак со кои што би можеле да ги адресираме, односно да ги вклучиме малку повеќе младите, дали преку ваше лично видување или преку одредени активности кои што сте ги имале во вашата работа, би сакала многу да го чуам тоа од вас. Интересно е тоа што, например, еве како да речеме веќе 10 години како сум во граѓанскиот сектор и нели работам во организација која што председействува во нели активности кои што се за подигнување на свеста најпрво во врска со родовата еднаквост. И често работиме со млади. И јас сум фасцинирана колкав исчекор е направен кај младите во нивното информирање за овие теми. Навистина, дали е тоа преку социјални мрежи, TikTok или не знам преку кои се верувам дека има и некои штитни ефекти, тоа е алатка, нели, нормално, не дека се е таму прекрасно. Меѓутоа, навистина се информираат, сега дали е тоа суштинско некое спознавање на проблемот или не знам, но има некаква сензибилизација кај младиве, се информираат, ги интересира. Сега и голем дел од тоа што е во некоја си нели продукција филмска или серија и така натаму.
веќе оди кон тој правец сензитивно да гледа на тоа и мислам дека тоа е окей. Сега тука има нели многу за критика, тоа е огромно поле. Меѓутоа вие кога ќе видите некои филмови од 90-тите и така натаму, јасно може да се направи разликата и како така било креирање мислењето порано, Дизниевите филмови и така натаму и сега. И тоа ми беше некако, затоа почнав и од младиве, меѓутоа не знам колку оние добиваат на училиште таа поддршка што треба да ја добијат. Еве, пак ќе ги спомнам, доста организации работат во врска со булинг и така натаму, кои што нели родовоста ја имаат како основа за дискриминација и такво некое насилство. Мислам дека стручните служби треба дефинитивно да се обучат во овој дел. Знам дека и се работи со нив и дека е тоа труд на многу организации во граѓанскиот сектор, меѓутоа мислам дека треба од системот тоа да произлегува и да се развие еден добар систем за превенција од ваквото насилство. И не само родово засновано, било какво насилство. Значи, ние живееме најсериозно во насилна држава. Ти кога излезеш на улица, гледаш како се однесуваат луѓе у сообраќај на шалтер, ваму таму. Значи, ти кога имаш такво однесување цело време околу тебе, нормално дека и младите деца тоа го впиваат и го учат. Да, и миметички онака едноставно го перпетуираат и тие само учат од таквите нели образци на однесување. Така што се тука некако као некоја слагалица. И веројатно треба системски да се почне и мислам дека е тоа клучно прашање. Има разни програми кои што може министерствата и други институции да ги усвојат и да ги работат. Мислам дека тоа е клучно. И не само во основни училишта, и сегде и на факултети, во средни, дури во градинките. Значи, едноставно не можеш од мали да ги учиш децата на такви некои поделби, на тоа врз основа на тоа кој каков е, од каде доаѓа, каде му се вработени родителите и така натаму. Значи, ако збориме за феминизам, ајде, добро, родова еднаквост, меѓутоа ако збориме за некакви си феминистички вредности, треба да се преиспитаат таквите правила и норми, зошто тие се создаваат. И тие понатаму влијаат во креирањето на таквите поделби. Мислам дека тоа е клучно. Се додека постојат такви поделби врз основа на некакви символи статусни или да. Што Кристина кажа и на почетокот во нас, додека ние се подпираме некаква форма на хиерархија како начин на действување и комуникација и постоење, не може да сонуваме за нешто повеќе во смисла дека може да ги надминеме тие форми на хиерархија, се дека се уште тие постојат. Да, интересно е исто во нашиот образовен систем, тргнувајќи пред се од градинките и основното образование, најголем процент од вработени наставници, воспитувачи се всушност жени. И некако оставени се зависно од сензибилитетот на наставникот дали и како ќе проговори за овие прашања. Мислам дека многу од нив и не знаат како да разговараат. Немале веројатно можност ни дома со своите родители да го разговараат, а нити има сега кој денеска да ги поучи. Мислам дека тоа што невладините организации го прават е на едно микро ниво. Може би се опфатени, не знам, одредени градови или одредени училишта, меѓутоа системски да се направи едно исчекорување и промена треба да дојде од повисоко ниво, од Министерството за образование, претпоставувам. И за труд и социјала. Еве еден пример ќе ви кажам. Јас со години добивав од мојот син за 8 март честитка дека е тоа ден на мајката. Значи никогаш не се обиде наставничката да го објасни во некоја форма што значи 8 март и зошто ние го славиме. Јас не разбирам дали ние се срамиме, дали ние сметаме дека тоа е... Не разбирам што е проблемот со славењето на 8 март и неговото значење во нашиот контекст.
На неколку наврати се обидувам со наставничката да го зборувам тоа, меѓутоа знаете тоа е како зид се, што ќе матиме се вода таму. Полесно е да кажеме дека тоа ден на мајката и колку мамо јас тебе те сакам и колку ти мене ми го даваш ова и она. Не е тоа само за доброто на девојчињата во оделението, тоа е за доброто на целото оделение. Момчињата исто така треба да бидат сензитивни по однос на овие прашања. Тоа исто ги засега и нив. Значи, правото на еднаквост, правото на равноправност. Видете, не се тоа само односи мажи-жени. Класните разлики исто така се однесуваат на некој кој што може и некој кој што помалку може, на некој од различни економски причини е ставен во пониска позиција во однос на другите, значи тука вклучуваме мажи, жени, деца. Образованието многу може да направи во различни слоеви. Изборот на лектири, кои лектири ги читаат, различни теми по различни предмети, зошто и како се случуваат одредени промени. Мислам, се уште ние историјата ја учат на истиот начин. Значи, она што се обидува свето да направи ревидирање или реисчитување на историјата, тоа не се случува во нашиот образовен систем. Зошто да не се разговара на одредени теми? Зошто на часовите по оделинските часови? Зошто да не се разговара на одредени теми? Зошто тие класни раководители не се обучат со децата да чувствуваат потреба да разговараат со наставникот, наставничката на одредена тема? Родителските средби се многу формални. Значи, многу ретко се развива диалог околу одредени прашања што ги засегаат одредени родители или одредени деца. Знаете како, некако завршуваме ако можеме да завршиме за 5-10 минути, знаете сега не е дозволено да се зборува за оценките на другите деца, се зборува некако општо, за климата, знаеш како се доживува дека тоа е цело едно јадро, едно јадро кое што не е дека е составено од единки кои што има различни потреби, различни капацитети, различни интереси, него тоа е еден бабел кој што само вака се движи од една училница во друга, заедно со наставниците и другиот кадар во училиштата. Као ајде да помине девето летка, па после ќе ги испратиме во средно, па средно нека се занимава со нив. Многу прашања, многу проблеми за кои што се замижува, за кои што се остава така да поминат. Има некои служби, меѓутоа не знам, мислам дека е оставено тоа на индивидуално ниво, како се решава, како се одлучува, како се разговара. И многу често родителите мислам дека се оставени сами на себе да донесуваат одлуки за добробит на своето дете, може би и грешат, меѓутоа во недостиг на систем кој што ќе препознае, ќе спречи, ќе помогне да се анулираат одредени проблеми. А при тоа не сите родители ги имаат и ресурсите, односно можностите, и времето, и посветеноста, и поддршката, и привилегијата за да можат овие прашања кои што ние како заедница, односно како општество би требало заеднички да ги адресираме. Моето следно прашање Јас само сакам да додадам. Еве, знаеме изминативе неколку години дека често се зборува за сеопфатното сексуално образование. Тоа мислам дека е клучно. Ми беше важно да го спомнам, затоа што повторно граѓанските организации више 10 години уназад се вклучени милион експерти со цел еден сет на чекори курикулум кој што треба да ги има ваквиот тип на образование, и многу е тажно што нема политичка волја за тоа да се спроведе. Имаше и пилот програма, помина супер пилот програмата, дали ќе се реализира сега натаму не се знае. Меѓутоа, ти кога немаш во една држава сексуално образование, мислам и кога општеството се плаши од тоа, не знам што понатаму. Затоа и преска кога спомнав во контекст на
јавното мислење, смитам дека е добро да се менува заради вакви работи, за да овие промени бидат полесно прифатливи потоа, нели, некако од долу да се действува повеќе, и за да може да се прифатат вакви работи суштински во менувањето на политиките, иначе на некој начин веќе го покривте двете. Моето следно прашање за тоа кои се и личните идеи кои што ги имаме за осмислување на системски решенија и што можеме како индивидуалци да направиме, ама комплетно се согласувам дека во однос на политичката волја и тоа и како се доживува генерално родовата нееднаквост е многу символично и едноставно поставена како дел од интеграцијските процеси, како чекпоинт, повеќе отколку како дел од сите други процеси на демократизација кои што постојат, и најчесто и во таа символичност на некој начин придонесуваат многу и меѓународните организации и дури самите очекувања од Европска унија за патот на Македонија, и тоа едноставно дополнително придонесува до таа амбивалентност кон ова прашање, што се гледа едноставно надвор од се останато и како во различни паралелни универзуми. Ама на некој начин тоа е и резултат на политики кои што постоеле во минатото и вредносен систем кој што едноставно е толку длабоко вкоренет што дури кога се обидуваме да зборуваме малку повеќе во јавноста, не се ни остава простор да се објасни колку е значајно сеопфатното сексуално образование, бидејќи ние, односно општеството тргна со веќе одредена претпоставка за тоа што представува чисто заради резултатот на недоволно образование, односно погрешен тип на образование кој што веќе го имаме. Меѓутоа не можеш ни ти да оставиш се на мислењето на граѓаните. Значи политичките елити, структури, како сакате. Значи треба, мислам дека веќе да пристанат со таквото, како да кажам, популистичко однесување, каде што гледаат да им се допаднат на широките маси кои што нели после ги гласаат. Значи едноставно имаш експерти и знаеш дека таквата одлука политичка ќе те носи кон подобри промени и ти едноставно треба да си уврзан во таа насока да го движиш општеството, а не да гледаш преку своите пиар структури дали повеќе те сакаат на социјалните мрежи или не, или не знам дента дали се изготвил 5 оброка за ретвитни оброк, или мислам политичарите крајно време веќе пристанат да сакаат да им се допаднат на масите, туку да земат и да видат што кажуваат експертите и да ги прават промените и одлуките. Едукативниот елемент, односно каде се тука институциите кои што го образуваат населението за овие промени, бидејќи тука треба сите заеднички да учествуваат. Нема ни јавни расправи, нема ни расправи на телевизија. Мислам има, гостуваат граѓаните, меѓутоа едноставно веќе кога доаѓа до моментот, до таа точка каде што веќе тие политички одлуки мора да се донесат и да се тера натаму. Чисто сакам се малку назад да се вратиме во однос на вашите поиндивидуални можеби заложби за оваа тема. Христина, сакам да ве прашам во однос на вашата работа, вие активно се залагате за создавање на соодветна стратегија за сачувување на женскиот отпор низ историјата и како тоа е документиран и како е представен и се зборува за истиот. Сакам да ве прашам според вас кој представува најголемиот проблем, можеби се надам дека со ова не симплифицирам премногу, зошто немаме поставено веќе политики за зачувување на тој дел од минатото и како ова го поврзувате во однос на денешниот однос кон жената како дел од историјата? Јас како уметник со оваа тема се занимавам веќе повеќе од 20 години. И всушност тргна од прашањето која сум јас во недостаток всушност на една издефинирана генеалогија на жените и нивните форми на отпор низ децениите наназад. Меѓутоа, не можеме, ево ова што спомнавте претходно, сакав да се надоврзам на вашето размислување во однос на состојбата и во однос на она што го бара Европската унија, во однос на родовите прашања.
Исто така треба да сватиме дека ние исто имаме наша историја која што се однесува на прашања на процеси на емансипација, процеси на еднакво вклучување на жените. Значи, нас не ни требаат секогаш туги референции за да не објаснат. Нас не ни треба секогаш некој друг да ни каже како треба да живееме, зашто ние не сме знаеле претходно како. Значи, имаме ние такви примери во историјата. После Втората светска војна интензивно се работи во одредени институции за посебно она што се случува во Втората светска војна и подоцна да се документира соодветно, да биде представено во јавноста повеќе во своите стручни кругови. За жал, тој дел од нашата историја не постои во нашите учебници. За жал, институциите, откако се промени системот, стануваат многу инертни, пасивни. Не можеме да кажеме кој е јасно нивниот фокус, со што точно тие се занимаваат, дали е тоа дигитализација на наследството, дали е континуирана истражувачка работа. Јас имам чувство дека се доста инертни, пасивни, незаинтересирани и дека немаат никаква стратегија, нити пак бараат од државата да обезбеди доволно средства за да можат одредени да направи притисок, да се случи едно обединување на институциите, да побараат од државата да се обезбедат доволно средства за континуирано истражување, за континуирано научна истражувачка работа. Значи, ние имаме минимален процент кој што се одвојува за тој тип на проекти, тој тип на работа. Значи, она мене што ми недостасува во нашето образование е зошто кога се работи на изготвување на учебници, посебно и за учебникот по историја, кој што претежно е фокусиран сега на историјата на Македонија, зошто не се фокусираме и на историјата на жените и нивните форми на отпор во периодите од крајот на 19. век до денес? Зошто децата да не можат да учат и да не бидат, зошто да не бидеме горди на една генерација жени кои што се жртвувале себе си, кои што се дале себе си целосно за да можеме да го живееме она што го живееме денеска. Значи, нас не ни го даде Западна Европа овој начин на однос помеѓу маж и жената денес и она што го изгубивме со социјализмот, што треба да го вратиме повторно на маса, тоа ни е многу важно. И мислам дека тие прашања треба да се отворат и треба сериозно да се размисли во ревидирање и во изборот на учебници за нашиот образовен систем. Да, и јас се сложувам, се сложувам сосема да мислам ти чисто за да влеземе во Европска унија да гледаш да ги постигнеш, да ја постигнеш таа родова еднаквост, и не само по себе да гледаш да го постигнеш. Имаме примери. Да. Некогаш треба да ги комбинираме и двете, треба да сме горди, треба да кажеме да, кај нас се случувало исто тоа. Да. Значи, ние одиме рамо под рамо, не сме ние некоја затуцана земја која што не знае што да прави со себе и треба некој авторитет. Феноменот на изоставување на жените од историјата, мислам се случува во сите општества, само веројатно некои се разбудиле многу порано во врска со тој проблем. Ние пробуваме да се разбудиме, некои општества не си имаат ни воопшто разбудење, што ја прави жената, како да кажам, историски субјект. Значи, тотално изостанува од, како што кажа Христина, од историските читанки, а дотолку повеќе што навистина има фасцинантна политичка улога на женски колективи, еве ќе го спомнам АФЖ конкретно, меѓутоа и дури пред нив, и во 20-тите има жени кои што ги предводат оние протести и нели јавни штрајкови, одбележување на 8 март на работниците кои што работеле пред се во текстилната индустрија.
Роса Плавева, Накија Бајрам и многу жени, да. И жени учествували во Илинденско востание како курирки и така натаму и се изостанува сета таа нивна политичка улога. Ништо нема во учебниците. Ние во овие проекти што ги работиме некако се обидуваме да направиме некаков си исчекор во тоа поле, меѓутоа во самиот процес на работа на овие проекти, во комуникација со институциите, ти веднаш гледаш која е нивната позиција во однос на овие горечки прашања. И тоа е комплетна пасивност. Значи не им е приоритет за архивите во кои што нели има вакви информации да се заштитат. Вие и во тие клучни институции, сега да не ги именувам, меѓутоа навистина постои комплетна негрижа на архиви и документи. Христина работи баш во тој домен, работи многу со архивите. Заради неа прв пат сме го виделе ликот на Роса Плавева како изгледа, иначе сме немале да знаеме. Да. И тие вакви моменти се многу значајни затоа што еве само еден човек кој што се заинтересирал да тоа малце го истражи, цела една група на граѓани кои што работат во секторот се веќе информирани за тоа и мотивирани за понатаму да истражуваат. Меѓутоа, како што каже Христина Преска, тоа е многу малку, треба посистемски. На некој начин борбата продолжува на грбот на тие луѓе што претходно се залагале, меѓутоа па и не може секој пат да се остави тоа да биде само на одредени луѓе кои што биле малку повеќе заинтересирани и се активирале, а тоа немале никаква соодветна поддршка. Инаку многу ми е клучно тоа што го спомена во смисла на дека учеството на жената во историјата и во големи аспекти од тоа како се подобрувало нашето општество и едноставно нивната можеби сега за жал исклученост од историскиот контекст е многу интересна и многу парадоксална сама по себе, особено во општество кое што е толку фиксирано на идентитетот и има големи проблеми со идентитетските политики и како тоа се доживува и од нашите соседи на патот кон Европската унија и се останата, а е многу клучно да се прикаже дека е автентично дел од нашата историја и дека е дел од тоа кој што сме денеска ние и без разлика на тоа колку се системски комплетно исклучени, токму заради таа негрижа и мислам дека тука ми е уште попарадоксално се тоа, бидејќи особено луѓето кои што го напаѓаат прогресот поврзан со родова еднаквост, секогаш и го користат тој наратив дека ова е нешто внесено во Македонија, ние немаме всушност на што да се повикаме во нашата историја како дел од борба за правата на жените, и вашата работа преку документација и преку истражувачките проекти посветени на Македонка, на АФЖ, на нашиот пат, на документирање на 25 приказни од историјата, тоа се делови кои што на некој начин треба и вика да постојат системски да бидат поддржани од нашата држава, меѓутоа постојат само заради интересот и посветеноста и љубопитноста на некој начин за овие тема страна на вас и одредени слични организации. На некој начин сакам само да повторам како прашање зошто, иако го нашата веќе, зошто е значена дигитализацијата и документирањето на овие елементи, не само да спекна тоа дека се потребни сами по себе да бидат документирани, меѓутоа кое е значењето всушност на што се може да биде всушност да представува тие како извор на одредено знаење и на старо нови наративи кои што се потребни, чисто само сакам тоа да го поставам, па потоа може да продолжиме на други. Па добро, еве, ова е веќе 22 година поред каде што Ивана Хаджиевска, мојата соработничка и јас работиме на проектот наречен Архиви на невидливите. Баш и затоа е наречен така нели малце да пркоси на состојбите.
И искрено, навистина, како што започнуваме со работа, ни самите не сме свисни што ќе излезе како резултат, меѓутоа, навистина многу некако потребни активности излегоа од овие проекти. Првиот проект кој што беше во 21 се однесуваше на периодиката која што циркулирала во овој простор на денешна Северна Македонија. И представата на жените и нивните општествени политички улоги во тие списанија во таа периодика. Првата година помеѓу периодот помеѓу двете светски војни. Интересно е како има такви некои моменти на изблици каде што има разни иницијативи од жени, дали се тоа да речеме некој во да речеме позиција општествена, како да кажам, поволна, започнуваат некакви си иницијативи на образование, така и со Ивана цитиравме во книгата дека всушност представуваат своевидни министерства за социјална политика, затоа што основаат разни згрижувачки домови за децата кои што се настрадани од меѓувојниот период и така натаму. Така што тука почнува клучното активирање на жените, па и жените работнички, почнува индустриализацијата во тој период. За да после тоа продолжиме со истражување на Македонка, кое што е всушност првото женско списание напишано на македонски јазик. Предходните беа на бугарски и на српски јазик, оние списанија кои што ги работевме. А сега работевме на првото женско списание на македонски јазик, орган на АФЖ, кое што излегувало од 44 до 52 година, за кое што воопшто не се ни зборува во јавниот дискурс, не се ни знае дека воопшто постоело, а всушност и не ни постои како целосна архива во нашите архиви. Сеќам дека во Белград беа... Да, има неколку примероци во неколку институции, најмногу се наоѓаат во НУП, добро се сочувани, чудно е што дел од нив се наоѓаат во ретка периодика, во тој оддел, а од 47 натаму во општиот фонд се работи за едно исто списание. Меѓутоа има примероци, но ние бевме многу среќни да откриеме дека целиот фонд го има во Народната библиотека во Србија. Го скениравме и сега праша за дигитализацијата. Мислам, таа е битна од многу аспекти. Прво заради истражувачките процеси, научно-истражувачките процеси. Вие кога немате достапно едно такво списание, сега гледаме дека ни во физичка форма не е целосно достапно, треба да се оди во библиотеката во одредени часови, во мала незагрејана просторија и така натаму. Нема услови едноставно за истражување. Примеруците кои што се таму не се дигитализираат, барем и оние кои што ги има, не им е приоритетно да ги дигитализираат. Меѓутоа, во супер соработка со Народната библиотека од Србија, тие ги скенира и сега ги има поставено на нивната веб страница и ние всушност ги преземавме од таму и ги поставивме на нашата веб страница Невидливи архиви. Така што многу убав резултат даде целиот овој проект. Ја поканивме и Христина да ја реализира својата изложба во Музеот на Северна Македонија, што отвара и сосема и нови некои врати и погледи врз проблематиката на целото ова, ајде да кажам, женско културно наследство. Така што од многу аспекти е важно. И сметам дека ова е некаков сега да кажам оптимален начин на како е супер да се развиваат ваквите истражувачки процеси и ќе ми биде драго тоа да се продолжи да се користи. Ние го направивме видливо, како да кажам, го отворивме за јавноста и се надам дека ќе се продолжи да се работи понатаму на списанието, затоа што ние само чепнавме малку по него, тоа допрва треба да се истражува.
Не знам, Христина, нешто може да изложиш? Па добро, да, за изложбата. Сакав нешто врска предходно со дигитализирањето. Јас, например, кога работев, кога истражував за Руса Плавева во Институтот за национална историја, таму имаше една жена вработена, која што веќе во меѓувреме замина во пензија, која што точно знаеше во која папка кои листови да ми ги даде. Кога сето тоа би било дигитализирано, значи тоа се работи всушност за лични сведоштва на граѓани на Република Македонија кои што биле активни во значајни историски настани за Македонија пред Македонија да стане дел од Југославија. Тоа се многу интересни документи, меѓутоа кога тие би биле дигитализирани, ќе се случи одредена систематизација, ќе биде полесен пристапот не само за научно-истражувачка работа, туку токму ова, кога тие би биле достапни во одредена форма, како информација, како слика, на интернет, тогаш и некој љубопитен граѓанин кој што го интересира одредена тема ќе може да најде на документ кој што ќе може да го прочита, ќе може да го сподели, ќе може од тоа да произлезе некој неков неизин или понатамошен интерес. Само врска со изложбата му. Значи, мојот интерес за непостоењето на женската историја или неизино маргинализирање во нашиот контекст постои веќе подолго време, почна со, да речам, некако, така, доби некаква видливост со мојот проект именување на мостот Роса Плавева и Накије Бајрам, каде што излегува, да речам, на видели на овие две жени кои што во почетокот на 20 век се вклучени во процесите на емансипација. Замислете, тоа е крајот на Отоманската империја, значи не зборуваме за периодите подоцна, можете да замислите во кој контекст тие живеат и работат. Накије Бајрам како учителка е вклучена и во аналфабетските курсеви после Втората светска војна. Замислете, Македонија има 80% неписмено женско население. Затоа што претежно живееле во руралните области, без можност за образование, нити пак како што постоела хиерархија во општеството, имале можност, доколку потекнувале од сиромашни и рурални средини, на било каква форма на образование. Она што јас го работам е, прво работам истражувачка работа како уметник, а второ се обидувам таа моја истражувачка работа да ја пренесам преку уметнички форми, да ја направам достапна до јавноста. Значи, моите изложби не се дидактички, сакам тие да бидат предизвик и за мене самата, некогаш може би изгледаат херметички, затоа јас се обидувам она што го, како размислувам, како работам, како истражувам да го споделам со публиката, дали преку интервју, дали преку водење на изложбата. Меѓутоа, важно ми е да го потенцирам недостатокот на интерес, инертност на институциите и тоа е едно огромно поле кое што треба во континуитет да се истражува и да стане достапно до јавноста. Затоа сум секогаш среќна кога имам соработници како Јана, како Ивана, Мања и другите соработници кои што работеа на Македонка, со кои што можеш да споделиш, можеш да разговараш. Јас знам дека уметничко истражување е тема која што е се уште недоволно јасна, ниту прифатена во нашиот контекст. Меѓутоа, ова е можност да се доближи тој начин на создавање и размислување во една уметничка пракса. Ви благодарам. Многу ми е драго дека започнавме од прво детектирање на системските проблеми и нееднаквости, но влегавме повеќе конкретно во директно вашето учество на вас две преку, би рекла, и вашиот активизам и професионална работа и сето тоа заедно. Гледајќи ги тие заложби, даваат сепак една, бар мене ми даваат одредена, можеби надеж во смисла на тоа дека гледаме дека сепак без разлика на окружувањето има луѓе кои што активно работат и не се откажуваат
без разлика на колку и да се околу нас се чувствува, работи на обесхрабрување на ваквите иницијативи, бидејќи гледаме дека не се директно поддржани, не се соодветно поддржани, тоа е буквално некогаш и волонтерски. Она што представува сериозна заложба. Меѓутоа, ми е многу драго дека без разлика на сите тие елементи, овие работи се случуваат, обстојуваат и прават одредени промени, прават и ги информираат и ги мотивираат и сите заедно со младите. Така да чисто како за крај би сакала да ви поставам едно прашање кое што е малку повеќе поврзано со од каде изнаоѓате силата за да ги продолжите сите овие работи. Знам дека може да звучи премногу лично, ама сепак сметам дека е значајно да се зборува малку повеќе и за надежта во смисла на сите овие процеси, особено кога живееме во доста обесхрабрувачко општество. И ме интересира што вас ве мотивира, што ви дава сила, дури кога не ги гледате тие промени директно околу вас, сепак она што обстојува да ве носи напред. Би сакала малку повеќе споделиме на таа тема, бидејќи тоа ќе биде последното прашање за денеска. Не знам се. Па не знам, ете, едноставно, како да кажам, желбата за нешто да се промени, како нели низ годините проаѓаш низ сите тие активности, проекти кои што ги работиш, сваќаш дека се препознава тоа, сваќаш дека има некаков си ефект, има некакво препознавање од луѓето кои што го впиваат и веројатно тоа, препознавањето и мотивот да се промени нештото, бидејќи во некој момент сваќаш дека има некои работи кои што едноставно остануваат недопрени, никој не ги работи. Оние кои што во институциите се назначени да ги работат, некако се подзаспани, не се посветуваат на тоа. И свесно одлучувам и да работам во граѓанскиот сектор, кој што би требал да е некаков си коректив на власта и оние кои што работат во институциите. Па така верувам дека ќе продолжам понатаму да подсетувам со мојата работа и соработката со сите оние околу мене да менуваме, затоа што навистина е значајно со колку мала поддршка, и тоа најчесто кое што доаѓа од некаде, а не од овде суштински, од нашите институции, бидејќи не се препознава искрено, можам да кажам, вака најотворено од нив ова што се работи, мала е поддршката, незначајна. И тоа веројатно ме мотивира и ќе продолжи да ме мотивира да го правам, затоа што навистина сметам дека е важно. Да, ова е суштинско прашање, што е оно што те тера да продолжиш да работиш, знаејќи во каква средина живееме. Посебно да одлучи човек да биде уметник и да работи, да се занимава со теми кои што се некомерцијални, со медиуми кои што се некомерцијални. Мора да има некаков личен предизвик. Прво тргнувам од тоа, нешто што мене ме интересира, нешто што мене ме засега, одговори на прашање, го спомнав прашањето кое сум јас, прашање кое што мене ме засега со години, од каде што црпам некаква енергија и инспирација да продолжам понатаму. Да, зборуваме многу негативно за наши институции, иако морам да кажам дека сум имала и многу позитивни. Значи, ова се некои согледувања, меѓутоа внатре со луѓето кои што работат, кои што ја познаваат тематиката, сваќате, кога ќе сватат колку сте сериозни во својата работа. Не сте историчар, не сте антрополог, значи уметник, се обидувате да објасните што сакате да работите, меѓутоа кога ќе ја сватат вашата сериозна намера, ви излегуваат во пресред. Значи, многу често документите ми биле дадени, отворени, затоа што се воспоставила една одредено ниво на доверба.
и желба да му се помогне на истражувачот од надвор. Значи, тука сум им искрено многу благодарна на сите оние вработени во институциите кои што ја препознале мојата желба и кои што ги отвориле вратите за моите истражувања. Да, мислам дека е многу важно. Знаете како, не сме човек да изгуби надеж во она што сака да го работи. Во нашата држава да работиш како уметник значи да се соочиш со недостаток на многу системи кои што не функционираат, да си лимитиран, меѓутоа светот исто така голем, важно е она што го работиш тука да биде на високо ниво сработено, за да може да се сподели со светот надвор, затоа што само така ќе може да те сватат сериозно и еднакви, да се почувствуваш еднаков со другите и да произлезе од ова мало парче земја една историја, едно истражување кое што мислам дека представува новитет, нешто неоткриено како едно парче дијамант за институциите надвор и од тука доаѓа сите овие години мојата желба да продолжам да работам и покрај се. А исто така сваќам дека е и препознаено и се повеќе и препознаено и прифатено и градам една група на сојузници кои што имаат комплетно разбирање за она што сакам да го правам, спознам и споделам. Да, ви благодарам и двете многу за одговорот. Не ми беше целта да завршиме на позитивна нота, напротив. Ова го кажам чисто од себични причини, без смисла дека значајно да се слушне и да се повтори дека без разлика на се, дека без разлика на предизвиците, има луѓе кои што се жедни за промена и кои што успеваат и да го препознаат и увидат тоа што вие го работите и кои што можеби не секогаш директно и активно, ама учествуваат на свој начин. И мислам дека денеска, бар се надевам преку одредените дискусии, можеби прикажавме како и кој е индивидуалниот контекст во овие прашања и во борбата за родова еднаквост, меѓутоа и кои се системските проблеми кои што ние мора да сме малку повеќе свесни и се разбере кој е нашето учество во истите. Тргнавме од тоа како дискутираме за нормализацијата на насилството до тоа дека има луѓе кои што сепак знаат и сакаат нешто поразлично и повеќе и кои што се отворени да искажат некаква форма и на солидарност и поддршка во секаква во смисла на своите капацитети. Така да сакам уште еднаш да ви се заблагодарам денеска за се што дискутиравме. Се надам дека ова ќе надополни на веќе вашите напори за зачувување на женскиот отпор низ историјата, но и креирајќи го понатаму во сегашноста. Благодарам за поканата.